Децата ќе пораснат. Не можеме да го заштитиме од се. Ние, возрасните, наша задача е да ги научиме децата како да се справуваат со негативните емоции, да ги препознаат прво и позитивните и негативните емоции и што да прават со нив. Заштитувајќи го детето од се, не можеш да го заштитиш од животот. Утре, други ден ќе се соочи со фрустрација. Прво нема да знае како да реагира и тука ќе настане вистинскиот проблем. Она што е многу важно, не значи дека ние децата треба да ги разгалуваме и да ги презаштитуваме. Знаете, границите треба да постојат, правилата треба да постојат, љубовта треба да постои. Значи, она кое што е важно, родителите кои што сакаат да ги презаштитат своите деца, сакаат да ги поштедат од тие негативни емоции и тоа го прават од љубов. Но исто така и од љубов треба да ги зајакнат нивните капацитети и квалитети да се справуваат и да ги научат децата да се справуваат со негативните емоции. Тука вклучува воведување на правила и воведување на граници кај едно дете.